Тесна победа за Соколи на гостувањето кај ланскиот прволигаш Охрид во рамки на 15-тото коло на Втората кошаркарска лига, каде штипени беа подобри со 82-85. Најважното е остварено, а тоа е победата. Соколи со овој триумф и натаму го држи првото место на табелата. Охрид се покажа како незгоден противник и сакаше да дојде до победа против лидерот од Штип, но сепак штипјани на крајот се израдуваа на нова победа. Наместо дерби, убедлива победа за Ангели против Црн Дрим со 124-76. Ова беше најубедливата победа во рамки на 15-тото коло, каде наместо дерби на конкурентите за Прва лига, тимот на Ангели забележа убедлива и доминантна победа. Гостинска победа во Прилеп забележа тимот на Водно Санс, откако триумфираше против Мегабаскет со резултат од 75-99, а пак Маџари однесе победа против Струмица со 91-71, односно 20 поени разлика. Борец на домашен терен забележа нов пораз, овој пат од вториот тим на МЗТ Скопје со резултат од 90-93. Екипата на Бутел однесе висока победа со 40 поени разлика, триумфирајќи со 91-51 над Работнички 2018. На врвот од табелата останува Соколи од Штип со освоени 28 бодови. Ангели е втор со 27 бодови, а толку има и Маџаре кој е трет. На четвртото место е Борец Баскет со 24 бодови, а толку има и Црн Дрим кој е петиот. На дното од табелата со 17 бодови е Работнички 2018.